Vedno s podobjenite informacije za trite novo odkrijene slučaje na juvenilan dijabet kaj deca. Državno zdravstven i sanitarni inspektorat postapi во доменот на своите законски властувања, што значи веднаш беа известени инспекторите од нашиот инспекторат, од подрачните единици од кои потекнуваат децата, отидоа на терен, што значи дека ќе бидат опфатени сите овие прашања на кои вие во моментот барате одговор. Државниот здравствен и санитарен инспекторат спроведува во тек изборедни инспекцијски надзори кај матичните доктори на сите три речења, значи во Охрид, Гевгелија и Свети Никола, без разлика на тоа што едното детенце веќе отпуштено и е дома. Исто така, во тек е инспекцијски надзор и во обштите болници во кои тие речења се препратени пред да бидат препратени на клиниката за педиатрија, односно на КАРО. Значи, точните одговори на вашите прашања, во кој ден, во колку сат се однесени климатичен доктор, дали и што е направено, што е дадено, можеме да дадеме после извештаите кои ќе ни стасат од ТЕР. И во колку тие извештаи иницираат друга постапка, ние ќе испратиме соодветно барање до Министерството за формирање на вонреден стручен надзор.